Малко чудно, малко така, от стратегически аспект, сега како професор по стратегически менеджмент ве прашувам сега. Буџетот кога се носеше во декември минатата година, тоа е историски најголем буџет, 3,9 милиарди евра, скоро 4 милиарди евра, Македонија не вала никогаш буџет. Ако се сеќавате во месец ноември и декември, владата беше жилботека. Кој што ќе побараше, добиваше.